Група крадци ја расипаа сликата за идиличното снежно Берово. За една ноќ успеале да ограбат десетина објекти во центарот на малешевското гратче, без никој да ги виде и слушне. Тие кршеле врати, краделе пари, цигари, парфеми и одзеле сѐ што посакале од продавници и дуќани кои се поредени на улиците 23 август и Маршал Тито. Организираната група крадци успеала насилно да влезе во продавници, сендвичарница, земјоделска аптека, продавница за сувенири, железарија, но и адвокатска канцеларија, при што освен материјална штета, на сопствениците им одзеле и над 20.000 денари. За жителите на мирното Берово, ова е доказ дека денес никој не е сигурен. Од 12 до 1 да помине и тие багабонтите што раскратуваа низ парко, може секогаш да ги најде и нека ги казни. Не мора да се сукобува со нив, да ги тепа или да... Пушти му ти казна. Од СВР Штип го потврдуваат случајот на тешки кражби во Берово и информираат дека доказите се комплетираат, а беровската полиција веќе имала осомничени.